Во Македонија денеска, после долго време, се гласаше слободно и без притисоци, а граѓаните масовно го искористија своето избирачко право. Без сомнеш, промените започнати во декември минатата година продолжуваат и на локално ниво. За сите нерегуларности, ВМРО-ДПМН ќе поднесе преставки и жалби до соодветните органи. Изборите не се завршени, а ВМРО е голема партија, со голем број на симпатизери, поддржувачи и партиски членови. По завршување на изборите, ќе следи анализа на изборите, ќе се изанализираат сите аспекти на денешните резултати, со цел да се утвари покрај сите масовни нерегуларности. Што друго од наша страна беше недоволно добро или погрешно направено, заради што не добивме подобар резултат на овие избори. Јас како председател на партијата, секако имам највисока одговорност за изборните резултати, што и предходно во моите јавни настапи го кажав. За сето тоа, за причините, за резултатите и едниот правец, ќе се дискутира во периодот веднаш по завршување на изборите. Thank you.